Македонската народна носија се вбројува меѓу најубавите во светот. Невестинските кошули се толку добро навезени што представуваат вистинско ремек дело. Разновидните црвени, црни или жолти бои го воодушевуваат љубителот на фолклорот. Не помалку привлечни со својот колорит се и кошулите или елеците на младоженецот, на свекорот или свекрвата. Иако неуки, македонските баби, мајки, ќерки по многу непреспиени ноќи под светло на кандило, свеќа или газиена ламба, со голема љубов и работа ги везеле кошулите или фустаните кои биле наменети за насвадба, за испраќање на момчето на печалба и слично. Така ковчезите се полнеле со разновидна народна носија. Таа секогаш не се користела и стоела здиплена со години, па и децении, зашто момчето честопати не се враќало од печалба или девојката млада умирала. Загрижувачко е тоа што често се случува убаво навезените кошули, елеци, фустани и други народни носии да се закопуваат заедно со починатиот во фамилијата и на тој начин за секогаш да исчезнува и народната носија. Сепак и покрај ваквото уништување на колоритната македонска носија, како и на случај таа да се продава за ефтина пара на странски туристи, денес преку локалните музеи во повеќе градови во Македонија, како и музеите на Македонија, тоа народно богатство систематски се прибира. Ние во оваа пригода, а во интерес за зачувување на македонската народна носија, посебно на македонскиот вез, ќе ви ја прикажеме акцијата или поточно заложбата на двајца битолски влюбеници во македонскиот фолклор. Пенка и Климе Матовски, архитект и златар, веќе 30 години собираат народни ракотворби од битолскиот крај. На нивната збирка од околу 150 експонати можат да им позавидат и некои музеи. Љубовта за собирање на овие народни везови, кои представуваат една навистина наша најголема уметност, потекнува од многу раното детство. Контактот нивни е уште со првите мои чекори. Живеев и растев во чаршијата, каде што и селскиот живот во пазарните денови се одвиваше во таа чаршија. Најинтересни работи се случуваше во есенските денови, кога младите моми, спремни за мажење, заедно со своите роднини, иде во чаршијата да си ја најда својата стреќа. И тогаш застанува покрај излозите на дукените во таа стара чаршија, а улицата Ордан Николов стануваше едно корзо во кое момчината заедно со своите блиски роднини ја одбираа својата идна сопатничка. И така се стројникот си ја вршеше својата работа од кај девојката до кај момчето, за на крајот да таа мисија заврши со едно да. А тоа да значеше едно црвено јаболко кое ќе преидеше од едните раце во другите, значеше дека веридбата е прогласена. После тоа се одеше во кафаната на мојот татко, каде што свршувачката се дефинираше за рувото, за денот на свадбата и за врските на момчето. Облекувањето на тие девојки беше многу живописно. Можеме да ги видиме на овие кукли. Тие беа прекрасно облечени во нивната народна носија и така да малата детска душа мораше да биде опчинета, а тоа остануваше длабоко во подсвеста. И љубовта кон таа народна носија остануваше понатаму да тлеи, да во моментот на можноста се искористи за собирање на тие прекрасни народни везови. Дојде времето на колективизацијата, кога добитокот, стоката, земјиштето
преиде во државна собственост и каде што газдата, селскиот газда стана без земја, без тока, а тоа значише без душа за тој човек. И почна масовната миграција од село во град, преточувањето продолжуваше од градот во преку океанските држави. И тогаш, во тие времена, се сретнав со мојот сопруг, кој е по струка златар, трето колено од Кујунџи. А таја носија, што тие девојки ја носеа, со овие прекрасни накити, беше изработувана од рацете на неговиот татко, на неговиот дедо. И така се роди мислата за да се собира, затоа што сами се нудеа предметите што треба да се соберат. Тие предмети се нудеа исечени ракави, за кошули и елеци, за еден билет, за преку океан, едносмерен пат. Љубовта према народниот вес ја врзан исто со накитот. Како дете израснал сум во строгата битолска чаршија, кај што се одвивал околу цело време, кај што се движеле селските девојки, облечени во прекрасна македонска носија, и од тоа детство, од раните години, од дете од 7, 8, 9 години, од кога сум одел кај татко ми на работа, ме восхитувале нивниот вес и нивната шара на бои, игра на шара и облечени во тој накид. И кога се запознаевме со госпожата Пенка Матовска, пошто таа е архитект, и така се роди идејата да почнеме да ги бериме овие скапоцени носи, ракави и македонски накид. И други секакви предмети што се стари со македонско потекло. Али најповеќе од сите работи ме одишува македонскиот вес. Изворно не знам од ке потекнува и колку години уназад, меѓутоа секое гледање на ракаво, што повеќе ги гледам, то повеќе се влюбувам во нив и не можам да одготнам која е таа цивилизација што имала ваква возможност да креира ваков македонски вес. Јас по струка сум златар, не можам да навлезам во тие тајни, али многу ми било драго да етнолозите го кажат својот збор. Сега тука имаше една примедба, кој ќе видевме девојките, ние ги знаевме кои се побогати селските по везо. Ако е раково повеќе везан, тогаш таа девојка е повредна и побогата. Ако е помалце везан, тогаш немале доволно пари да купа волна и ова, и тоа тие девојки биле посиромашки. И другата работа, ако везо бил побогат и таа девојка била, значи, поспособна, повредна фамилијата, и ги се познаваа девојките. И така и тие верејби што се добивале во битолската чаршија во тој период, имало сепак една побогатите така со побогатите, посиромасите со посиромасите, една класна разлика. И не само везо што е карактеристика на побогатите и накитот. Накитот, немам зборови, затоа што јас работам на накитот као златар, али Кујунџискиот накит посебно ме инспирирам, кој ќе ги свртам тие стари калапи, стари алати, старите предмети, тоа е нешто невидено. Тие мајстори, исто како и везо, просто да не можеш да се изнагледаш. Мотивите на кои што со кои се извезани овие прекрасни кошули се најразличити. Инспирацијата секако дека тие е црпеле од природата во која живееле.
Иако биле многу оптеретени жени, девојки, со полски работи, со домашни работи, меѓутоа, таа природа, таа слобода на живење и тој радост на живење, секако дека оставал многу траги во нивната душа, за тие така емотивно да се изразат во шарите. И така ние со мојот сопруг почнавме да ги собираме овие ракотворби, кои многу, за жал, пристигнуваја исечени, ракави, одделени од кошулите, за да може и останатиот дел на кошулата да се искористи како под модерниот градски фустан, да може да се исполни ставата. Собирањето стануваше на тој начин што нашите пријатели, секако дека насело, чим сме имале толку додири со тој селски човек, сме имали големи и доста пријатели и знаеа дека ние собираме, доста ни носеа. Ние одевме исто така по селата да ги откупуваме. Имавме една комисиона во градот, која што беше навистина многу богато снабдена, затоа што масовно се продаваше својата плод, својата рува. И така, јас и мојот сопруг стигнавме до една импозантна бројка од 150 пара ракави. Од 50 фути, од 3-40 кошули, шајаци, кусалина, вермелина, како што се викаат овие горни делови, пропратни елементи од носијата. Ракавите воглавном се од селата во Пелагонијата. Далбеговци, Дедебалци, Агларци и сите села што се во Пелагонискиот дел, Мариовските села. Од 10 години имам почнато да везам. Ме учеше мајка ми. Мајка ми го даде тој занаед. И ти велам везав до 6-та година. Од тога и навака и вези и друга работи, главно везано тео. Ова вака се вези. Ова каделката треба да подааш вака конци. Ама тоа прво од волната како се правеше? Волната, ќе се пари, пак ќе се изваи на гремни вака на раце, па ќе се пушти на вапцило, па сетне ова пред црното така се правеше, сетне од вакво, ќе подаваме конци, една ќе подава, друга ќе си стана зад грдом, ќе се учи, па да везиме. И така, црното ко се везеше, на урка ги предеме, урката вака клаена, ќе тргаме, ќе предиме конците. И ти реко тоа. Ето тренелка, и ќерка ми сетне така ја учи фита, тоа да го работи. И мене ме научи исто. И јас почнав пак од 11 години негде. Уште се почнуваше од рано за да се вези. Јас тука спиев горе, така ќе тропнеше на скалите и да се стани уште во 3 сата со бајлето. Се везеше на ламба со газиен. И така, малечко ламбето клаено, пак гледај, вези. Од со бајлето требаше да се стани да се оди по свињето, по кај овците да се појди, други места, другите работи. И пак да се седни да се вези, кој ќе се сработи. И мораше раното да се станува. Исто и таја така има работено, од рано. Тие пак на кандило има работено. Од рано. Кога дојдов јас од дома, донесов 14 кошули. Баш ка што бев нешто посиромашка, ќе навезев една на другиот, па да ми дај нешто, па и јас да се навезам. А овде од кога дојдов везев секоја година. Една ќе навезиш годишно, една ќе навезиш. И до две некој. И до две може. Кога сум била подете, што ти вела, и до две, може поќе. Ако не стани по други работи. Овде, од кога дојдов овде,
Жената, знаеш, кој ќе мени куќето ти. Треба не да може- меси, да Треба да испери. меси, да испери, да сготви, дете да гледа. Еви стојат. Не ми се продава, велам, дури сум жива, јас сакам да ги гледам. Сетне децата над него, брат, да ги горат, да ги врлат, тоа е. И жалбата наша беше во прво време да направиме еден прекрасен килим. Меѓутоа, негувајќи ги од грижата за тие ракави е голема. Волната ја напаѓаат многу молци и тие треба да се грижат, да се чуваат и да се негуваат како што се негуваат и децата своји. И затоа во посвеста се јавуваше, па како тогаш тој тепих треба да биде газен од нозе, на тие вредни везелки, трудот нивни доди во неповрат. Па добро, нека бидат тогаш некои прекрасни прекривки, па тогаш пак ќе бидат тие упропастувани седени молци, а и на крајот да тие бидат таписери. Меѓутоа, па заради таписерите нема да представуваат едно уништување нивно. И на крајот, нашите желби, кога видовме дека овој прекрасен вез престана да постои, затоа што до 76 година се што имаше се продаде, се поклони на своји роднини или се сочува она што можеше да се сочува од самите везелки. Тогаш ние решивме да ги покажеме на светот дека ние сме имале толку богати села со толку богата уметничка душа, жени, девојки, што можеле да навезат едни прекрасни кошули, елеци, марами. Изложбата која имавме во уметничката галерија под покровителство на Заводот за заштита на спомениците на културата, природните реткости и галерија, и зашто навистина им сме благодарни. И секако многуте петранки, фиданки и ружи и други анонимни везелки што излегоа на виделината на денот беа на зидовите од галеријата и се нашите битолчани восхитуваа на тие прекрасни везови. Битолчанката Пенка и нејзиниот сопруг Климе со својот ентузијазам и големата љубов кон народниот вез покажаа дека не треба да се жали средства и труд за да се собере ова вредно богатство. Нивна задача не е и стручно да ги класифицираат собраните везови, тоа треба да го сторат научните работници и фолклористи. Народните везови од Битолскиот регион спаѓаат меѓу најживописните везови во Македонија, што особено се чувствува на невестинските кошули, чија богата орнаментална декорација многу потсеќа на орнаменталните мотиви представени на средновековните владетелски портрети. Што значи дека везовите од
Битолскиот регион, особено од Битолско поле, а на това се надоврзува и Прилепското поле, се чувствува многу византиско влијание. По старите везови со кои биле украсувани носиите кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век се одликуваат со богат колорит. Најзастапената боја е црвената во повеќе нијанси, а потоа се сретнува црна, сина, зелена и тоа во многу помал обем и уште некои други бои. Орнаментиката во сите овие региони, од етнички региони во Битолскиот крај се разликуваат. Во Прилепското поле најзастапената орнаментика е геометриска орнаментика и тоа од наједноставни прави цик-цак линии до најсложени геометриски орнаменти. Во регионот јужно од Битола, во горни битолски села, застапени се вегетабилни мотиви, меѓутоа силно геометриски стилизирани, додека западно и југозападно од Битола, покрај геометриските мотиви застапени се и вегетабилни мотиви, исто така геометриски доста стилизирани. Оно што е карактеристично за овие везови, тоа се и техниките на неговата изведба. Исто така, како што се разликуваат по колоритот, така се разликуваат и по техники на самата изведба. Везовите од Битолско поле се изработени со густа гобленска техника, наречена полнеж, додека везовите од горни битолски села, исто така со гобленска техника, меѓутоа со техниката полнеж, меѓутоа кај нив е карактеристично и дополнително отцртување на мотивите, такозвано трепитено, што на везот му дава еден релефен карактер. Везовите од југозападно и западно од Битола по техника на изведбата се слични со везовите од Прилепско поле, меѓутоа со орнаментика и колоритот до некаде заостануваат зад нив. Овие везови што со љубов се гледа дека госпоđа Матовска ги собирала долг низ години, кои после толку долго време конечно беа изложени пред очите на јавноста и на големо задоволство на градот Битола, да може и пошироката јавност и нашите млади нараштаи да ја видат оваа прекрасна изложба, овие прекрасни и вредни предмети на нашите мајки, баби и прабаби, кои со љубов во далечна минута ги изработувале и ја украсувале својата носија, која била надалеку позната не само на Балканот, туку и во светот. Предметите се очито собирани не само со голема љубов, како слободно можам да кажам, и со големо знаење и разпознавање за убавината и за естетиката на секој предмет. Тука се изложени предмети од овие региони, што ги поречев од Битолско поле, горни битолски села и селата западно и југозападно од Битола. Освен по новите везови, кои по колоритот многу се разликуваат и оддарат од постарите везови, за секоја похвала е што госпоđа Матовска успеала да набави и многу постари и вредни предмети кои на некој начин и представуваат раритет. Воскитен сум, воодушевен сум од она што и за мене не беше познато како фолклорист, човек кој што се занимава со народната култура на некоја смисла, од она што го направија Пенка Матовска и незиниот сопруг Климе Матовски, кои што се појавија како изврсни собирачи на народни ракави од народни носи од Битолскиот крај.
ова огромна збирка што тие ја поседуваат, ми се чини дека ретко се најдува, ретко ја има. Таа може да кажеме дека може да се наслови како да е еден вид Гинисова збирка на народни носи, односно ракави посебни. Јас по професија сум архитект, не сум етнолог и само можам да жалам. Затоа што овие ракави, овие мотиви, кај мене само будат некои чувства многу благородни, некои смирувачки чувства, додека етнолозите сигурно во друго светло ги гледат, во друг контекст ги гледат овие ракави. Меѓутоа, формите за мене значат нешто, едно модерно сликарство, речено едно модерно сликарство. И за време на изложбата имав прилика да слушнам многу приказни за везилките, за некои мистериозни работи или како да ги речеме, дека на дел од ракавите везилката оставала мали делови недовезани како девојката, како и на некоја заштита за да не е сопругоиден, да не е кара. То за мене навистина некои чувства внесува многу интересни. А ракавите делуваат и смирувачки, и кога се најдеме пред едно модерно сликарство, тоа што една модерна слика што може да побуди кај еден посетител, то буди и ракаво кај мене. Ќе се служите дека на делото на народниот гении, везилката, ќе и позавидат и уметниците. Затоа на собирачката дејност на народни везови на семејството Матовски од Битола треба да и се даде поттик и афирмација не само кај нас, туку и надвор од нашето поднебје. Зашто собраните и зачувани примероци од македонскиот народен вез од битолскиот крај ќе останат како драгоцено богатство, како возвишена уметност што ќе отсликува едно културно минато на македонскиот народ. Тие колоритни и разиграни народни везови ќе ја облагородуваат душата на секој влюбеник на македонскиот фолклор за многу времења.